Советот на Општина Битола на последната седница ја усвои програмата за одржување на комунални објекти, инсталации, локална патна мрежа и улици. Средствата за реализација на оваа програма се од државниот буџет, односно Агенцијата за патишта, Општинскиот буџет и од надоместокот од комунални дејности. Со оваа програма се предвидени и опфатени следните работи за изведување. Прво, имаме реконструкција на улици и инфраструктура. Второ, имаме регулирање на режим на сообраќај, значи во кој што спаѓа одржување на вертикалната и хоризонталната сигнализација и одржување и доформување на постојачката светлосна сигнализација. Трето, имаме реконструкција на други објекти. Четврто, имаме реконструкција на капацитетите во енергетиката. Петто, имаме реконструкција на мостови. Шесто, имаме реконструкција на капацитети во водостопанството. Седмо, реконструкција на канализационно-колекторски системи. И осмо, имаме надзор во изградбата. Сите овие работи што ги потенцирав, значи ќе се извршуваат согласно динамиката на приливот на средствата и утврдената листа на приоритетни објекти. Сите оние улици кои што биле во приоритетната листа во програмата во 2010 година, а не се завршени во тековната година, сите тие се ставени и се составен дел од оваа програма. Од опозицијата рекоа дека приоритетната листа одамна не била приоритетна. Зошто и покрај инсистирањето на Социјалдемократскиот сојуз веќе долги 6 години, се избегнува формирањето на вистинска приоритетна листа, чие извршување би се реализирало исклучиво по реден број и никако поинако. Одговорот е во зборовите никако поинако. Ние овие 6 години имаме список од скоро 200 желби, од кои добар дел никогаш нема да го дочекаат Дедо Мраз за да бидат исполнети. Дозволете ми во оваа прилика да ви прочитам само неколку улици кои чекаат за санација подолго од 6 години. 23-та улица, 27-та улица, Мукос од број 162 до 173, Браќа Џаферови, Христо Ботев, Фахри Ибрахим, Пито Гули, Кузбан Шапкарев, Караорман од број 111, Бистра, левата страна на реката Драгор, партерно уредување, булевар 1 мај Сточен пазар и така натаму, и така натаму. Овде е картата на Општина Битола. Еве, може би сите да ја имате, проверете и да ги запишиме сите улици кои што не чинат. Ќе видите дека 90% од градските улици во Битола не се во добра состојба. Значи, јас кога ги напоменав централните улици кои што се во строгиот центар Славко Лумбарко, 29 ноември, Борис Кидрич, Никола Тесла, Стево Патакот, Цар Самуил, Христо Ботев, Ѓуро Ѓаковиќ и многу други, значи сум бил во право во таа смисла. Исто така, опозицијата забележа што се носи нова програма за реконструкција на градските улици без да се разгледа извештајот за тоа што е сработено во изминатата година.